Владата да се насочи кон економските приоритети како што е создавањето на поволна бизнес клима, да се направат можности за зголемување на конкурентноста на компаниите, да се намалат бирократските процедури и да се ослободат нефункционалните државни институции. Ова се најновите барања на бизнисмените од Северо-Западна Македонија. Нивните членки се против најавеното менување на даночната политика во земјава. Дополнително, Остопанската комора на Северо-Западна Македонија побара од владата да се организира јавна дебата за изработка на средорочна стратегија за економски раст. Прите тона јан ќе од кевери на капацитети на сајта плот тмер та филојтен дермер хапате пар пар зидене по проблемаве конкрете ќе ка сектори и бизнесет на прдици. Ке ми бојер ни анкет ме дигунт 4 компанијата Македонист, да њен га пјутет ја ке ми параштру си од ка тен да ќе ќе тати мимит. Дека компанијата антаре тонат јан кундер сај политика. Прсте и паркет масаве ќе ја пропозувар ќе верија, не влешувам се масата актуале јан шум то политичме, но ќе ја базуар на дони анализ конкретно те кост бенефити ќе докет, мунгон конструкцион и финансиар, веројатно импакти и тојре макроекономик да тет шум и улет. По локалните избори, експертите очекуваат стабилизација на состојбата, бидејќи тоа е најбитниот критериум за успешен бизнес. Ова е период кога владата треба да се фокусира на својата економска агенда, вели универзитетскиот професор Маријан Петрески, а потоа да започне да работи и на планот за економски раст. Генерално фискалната политика, мислам дека зазеде една коректна насока, фискална консолидација, елиминација на сите оние непродуктивни или помалку продуктивни трошоци. Веројатно ќе треба и тука да се дебатира повеќе околу ефикасноста на трошењата, како со еден потрошен денар да од јавен денар да дојдеме до што поголеми ефекти. Со промена на власта во земјава се најави именување на даночната политика и воведување на прогресивен данок на место рамен, но и воведување на така наречен данок на луксус. Тоа значи дека наместо даночувањето да биде еднакво за сите, владата планира оние кои повеќе заработуваат да платјаат повеќе данок на државата. Јавноста и експертите се со поделени мислења, се бараат јавни дебати со цел да се донесе правилна одлука која нема да биде контра интересите на граѓаните. Сегашниот модел на рамно даночување беше донесен во 2007 година од страна на претходната владеачка гарнитура.